И јас денеска добив казна, ќе видам колкаве таа ќе сообщам утре на јавноста, значи казна сум со дена сума. Она што го видов со апсењето во Охрид, не ми изненади, затоа што беше најавено страна на власта. Слушам најави дека следен е градоначалникот на Куманово и оставам уште еден градоначалник опозицијата, тоа сум јас. Така да не би ми изненадило воопшто да тој тренд продолжи или заврши со мене. Да не заборавиме дека еден од главните мегафони на власта, еден новинар кој што или така наречен новинар кој што има свој ток шоу, најави дека по апсенцијата на председавачот на Советот на Обшен Центар следен е градоначалникот на Обшен Центар.